Ако баба лаже, трак не лаже. Младите од ВМРО им возвратија на ударот на своите колеги од СДСМ. Според нив, владата на ВМРО направила за младите како никој досега. ВМРО-ДПМНЕ го отвори Универзитетот Гоце Делчев, на кој денес студираат околу 20.000 студенти, а меѓу нив и огромен дел од младите на СДС. Мултимедијалниот центар на УГД веќе неколку години по ред прави ревијални проекции на германски, француски и македонски филмови. Младите добија обновен дом на млади и нов мултимедијален центар. За младите во Штип направени се две мултифункционални игралишта, две тениски игралишта и уште две кои се во фаза на изградба. Што се однесува за немањето на јавен превоз во Штип, младите ВМРОвци со следниот став. За ваша информација, јавен превоз воведе вашиот градоначалник во 2008 година и истиот пропадна за неполн месец. Можеле постарите ваши сопартици да ви го кажат тоа пред да излезете и да зборувате за јавен превоз во Штип? Реакцијата на подмладокот на ВМРО-ДПМНЕ доаѓа откако вчера Социјалдемократската младина на Штип излезе исто така на пресконференција на која ја нападна владата и поранешниот премиер Груевски дека ги заборавиле младите во Штип и државата.